Të kemi shumë shëndet, kurse probleme që i solli koronavirusi të mbesin në vitin që lam pas. Ti harrojmë të gjitha momentet depresive dhe ti kthehemi jetës normale. Këto ishin disa nga dëshirat dhe pritjet e qytetarëve në ditën e parë të vitit të ri. Po dobro zdravlje, na tova se nadevame da se opri situacija od koronavirusu. Narodov da živne, eve se Bajlevo nema nikoj na ulici. Pa povekje zdravje, da pominat ovija, što veš ovija gluposti, samo zdravje da bide, pa drugo to sveki si to je samo po sebe. Želba mi je da bide nešto podobro od ova svega što ga iskusivme, ama ne može sve prikonak da se smeni. Подобра економија, дефинитивно, и се надевам дека конечно COVID-19 ситуацијата ќе се среди, дека нема веќе да биде толку стресно секој не бие тоа. COVID-и годити економијин, пор чудетарет јан оптимист се до ти те калојм едхе кото проблеме. Ата пресин че кто вид то марим едхе дат пор челин е негоцијатаве ме Башкимин Европјан. Па се надеваме на подобро. Од ова, мислам, полошо не можеше да биде. Ја се надевам на подобро, оптимизум. Мислам дека ќе биде подобро. Најубава година да биде оваа, сите луѓе да бидат стрекни, весели и сите да видиме мислам стрекни во општеството. Очекувам дека ќе влеземе во Европска унија март 2021. Биде подобро од лани? И за работа, и за здравје, и за живот. Секој го очекува тоа, не само јас, секој очекува да биде подобро. Па ќе видиме како ќе биде. Повеќе работа има, нормално секој сака повеќе работа.